почитувани представници на медиумите, како дел од внатрапартиската иницијатива за реформи и демократизација на ВМРО-ДПМН, сакаме да им се обратиме на членовите на иднината на нашата партија, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. Свесни сме за нашите предизвици пред кои е исправена нашата партија и сите нејзини структури кои неуморно и заеднички делуваа во сите потфати. Затоа сметаме дека ова е вистинскиот момент да се соочиме и да ги надминеме истите. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН е структура која сиве овие години е нескротлив дел од нашата партија. Структура која е двигател на многу процеси и која била одлучувачки фактор во успесите на нашата партија. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН секогаш била потикнувачки настроена кон креативизам и желбите за промени во македонското општество. Нешто што нашата партија ја издига на пиедесталот на заштита на македонските интереси и државност. Како дел од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, свесни сме дека таа, како и нашата партија, поминува низ период за кој за жал е далеко од тоа што беше и тоа што треба да биде, како најсилниот политички подмладок во Република Македонија. Мора да се соочиме со овој факт. Мораме набрзо да се вратиме на вистинските патеки, да го вратиме сјајот на нашата младинска организација. Сведоци сме на исклученоста на младите од многу обштествени процеси кои директно ги засегаат. Свесни сме за молкот на повеќето непотребни и контрапродуктивни потези кон младите кои во минатото се направени, а и на моменти на безиденост, сервилност и клиентелизам на добар дел од раководството на Унијата на млади сили. Меѓународната и домашната изолација на нашата партија директно се одразува на Унијата и на можноста таа да биде главниот и вистински двигател на промените во општеството. Ние, како политички подмладок, го изгубивме местото на кредибилен партнер во политичките процеси, во младинската сфера. Изгубивме позиции кои едноставно се бесмислени без Унијата на млади сили во ВМРО-ДПМН. Сето тоа остана на маргините на делување на нашата партија, како за истото да се нема слух, како младите да не се потребни и нивното мислење е излишно. Затоа сметаме дека се необходни реформи и демократизација на ВМРО-ДПМН на Унијата на млади сили. Необходно е преструктурирање, отварање и ослободување за донесување на одлуки на органите на Унијата на млади сили на сите нивоа. Едноставно, непосредно да се чуе гласот на младиот човек на Унијата на млади сили или симпатизер. Сето тоа да биде спроведено на најтранспарентен начин со вклучување на сите членови на Унијата. Најнапред со демократизирање на промените на деловникот на Унијата на млади сили, кој исто како и статутот на партијата, необходно е да претрпи значителни измени и секако да биде донесен од органите на Унијата, а не од раководството како што е до сега. Поради сето кажано до сега, како членови на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, сметаме дека реформи, демократизација и модернизација на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН се повеќе од необходни и истите треба да бидат спроведени час поскоро. За таа цел ги повикуваме сите членови на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, симпатизери и сите заинтересирани млади луѓе, активно да се вклучат во нашата внатрепартиска иницијатива за реформи и демократизација на ВМРО-ДПМН, за да ја вратиме Унијата на млади сили на вистинските патеки, да ги поставиме принципите кои биле донесени на Конгресот во 1991 година. Повторно да биде мотор, главен двигател на партијата, главен промотор и креатор на младинските политики, да го вратиме значењето и силата на зборовите, една шумаса за секога шумаса. Ви благодарам. Повелете. Па со оглед тоа што имам подпишано 23.000 декларации, околу 20 до 25% се членови на Унијата на млади сили. Нешто повеќе над 5.000 членови. Ви благодарам. Како ќе коментирате оно несвестувањето на еден од членовите кој што стоеше позади лидерот на ВМРО Никола Груевски? Дали би имале некој коментар околу тоа? Па коментар би немало околу тоа, само ќе кажам дека е неетички од другите луѓе што не му помогна на младиот човек. Ви благодарам.